практично денес ми е вториот работен ден и јас како и во минатото сум денес постојано еве денес на терен и во текот на одрешниот ден. Ние постојано ќе бидеме како што ветувавме секогаш помеѓу оваа категорија на граѓани, а тоа се земјоделците, луѓето кои што за жал сега ја живеат церата на социјални случаеви, едноставно секој кој што ќе каже дека се занимава со земјоделство се доживува како социјален случај. Ние ќе работиме тоа да го смениме, да биде една категорија која што е респектирана, бидејќи да не забораваме, земјоделците ги хранат и армијата и полицијата и лекарите, едноставно цела држава е зависна од храна. Тие биле и ќе останат наш приоритет во делот на кадровските решенија кои што ќе ги понудиме. Јас можам да ви не можам да ви кажам имиња, меѓутоа можам да ви кажам дека ќе се работи за чесни, вредни луѓе кои што ќе работат во интерес на институциите, едноставно да бидеме сервис на она категорија која што ја застапуваме, тоа се во нашиот случај земјоделците.